По четврти пат Општина Штип ќе доделува стипендии, еднократни парични награди за ученици од основните и средни училишта, кои имаат значајни достигнувања на натпревари на државно и меѓународно ниво. 420.000 денари ќе се доделат за стипендии, а 180.000 денари за еднократна парична награда. Право на учество имаат сите ученици кои што се редовни во основното и во средното образование и за учениците кои завршиле средно образование, но не повеќе од пред една учебна година, односно учебната 2024-2025 година. При натпреварите важно е да се каже дека треба да имаат освоено прво, второ или трето место, односно прва, втора или трета награда, низ организираниот систем на државни натпревари во нашата држава. А од општите услови кои треба да ги исполнуваат учениците кои ќе конкурираат се да се жители на општина Штип и да се редовни ученици во основните или во средните училишта на територијата на државата. Важно е да се напомене дека средствата кои што ќе се доделат оваа година се во износ од 600.000 денари, од кои 420.000 денари ќе се доделат за стипендии на ученици. Согласно успехот на ученикот и според методологијата, ќе се определува која од трите стипендии ќе ги добива ученикот. Ако достигнувањата се на меѓународно ниво, тогаш добива еднократна парична награда. Паричните награди се однесуваат на еднократните награди, се однесуваат на оние ученици кои имаат постигнато значајни резултати на меѓународно ниво, додека оние кои што постигнале значајни резултати на државно ниво може да добијат стипендија. Се зависи од успехот. Има методологија по која се пресметуваат бодовите кои што учениците ги добиваат и потоа се доделува соодветна награда, односно стипендија. Инаку има три категории за стипендии кои што ќе бидат доделени. Првата категорија се оние ученици кои ќе земаат 3000 денари месечно, втората категорија се учениците со 2500 денари и третата категорија се ученици кои ќе земаат 2000 денари месечно. Потребните документи за пополнување може да се најдат на јавниот повик. Пријавувањето може да биде по електронски пат или во писмена форма со достава до архивата на општината. Крајниот рок за пријавување е до 8 декември.